Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите колач со малини. Брз, лесен за подготовка и вкусен. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 400 грама одмрзнати малини, 125 грама путер, 250 грама брашно, 150 грама шеќер, еден прашок за печиво, три јајца. Потребното време за подготовка на овој десерт е 40-ина минути и истиот ќе ве чини околу 150 денари. Во сач за матење ги кршиме јајцата. Матиме со миксер. Постепено го додаваме шеќерот. Матиме додека не се растопи. Во тенџере на оган го ставаме путерот. Откако ќе се растопи, го додаваме во садот со изматените јајца. Го додаваме брашното. За колачот да нарасне за време на печењето, го додаваме прашокот за печиво. Потоа ги додаваме малините. Мешаме со лажица додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во тркалезен калап број 26 обложен со хартија. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Калапот со испечениот колач го вадиме од рерна. Го отстрануваме обрачот. Отсекуваме едно триаголно парче. На чинија за сервирање го ставаме парчето колач со малини. Декорираме со претходно изматен шлаг крем од чоколада. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!